Прилеп го доби вториот дневен центар во Македонија за деца со церебрална парализа, каде ќе бидат згрижени 50 на лица, по половина во смена, кои тука ќе престојуваат по 8 часови во текот на денот. Бранка Проческа е родител на дете со церебрална парализа, а воедно е и вработена во овој центар. Вели дека од оваа инвестиција најголем бенефит ќе имаат децата. Се надевам дека најпрвин децата овдека ќе најде еден втор дом, значи најпрвин ќе најде топлина и грижа, а потоа едукација и социализација. Работа со стручни кадри, негувателки и сите други услови кои што им се потребни, зависно од нивните пречки што ги имаат. Огромна корист имаат и родителите, кои досека не можеа да најдат вработување, бидејќи ги чуваат децата по 24 часа во текот на денот. Овие што се родители, например, врзани со колички, со така, со децава, и малку и за нив олеснување. Министерката Царовска и Сдруженијата на лица со хендикеп порачаа во иднина центарот да има повеќе заеднички активности со другите институции во општината. Треба и лицата од дневниот центар да ги изнесеме во општеството, но и општеството да влезе во ваквите дневни центри, да имаат заеднички активности со детските градинки, заеднички активности со старските домови, со пензионерските клубови, затоа што само така можеме да создадеме едно општество кое што има разбирање и е посветено на инклузија на сите групи на граѓани. Направете ги сервисите, не правете ги сервисите за нас, направете ги за вас, а само така може да имаме достоинствен и праведен живот. На почетокот во овој центар ќе бидат вработени 7 лица. Дел од тие родители кои што се стручно способени ќе бидат вработени во дневниот центар за детска парализа. За овој проект Општина Прилеп инвестираше над 4 милиони денари.